Најмалку 100.000 жители во државата живеат со некаков хендикеп. Зад секоја од овие бројки се крие живо лице со свој идентитет и проблеми, но ова последново е видливо само за најблиските во семејството. За државата, иако се ветуваше многу, проблемите на овие лица сѐ уште не се приоритет. Ова е констатација на родителите на лица со посебни потреби кои денес излегоа со обвинување дека одветеното малку се реализирало. Само за пред избори, за време на кампањи се стави во програмите, секогаш се вери дека еве ќе решиме, но многу спово тоа се случува. Ние старееме, нашите деца веќе возрасни луѓе стануваат и еве и најболното прашање не е решено, што ќе биде со нашите деца после нас. Токму и поради ова овие семејства во сабота излегуваат на улица. Точно во минута до 12 ќе ги има на сите плоштади во државата. Велат, можеби така, оние што треба конечно и ќе ги видат. Се надевам дека секој граѓанин ќе дојде и ќе даде поддршка, бидејќи овој проблем статистички гледано сѐ ќе се зголемува и давајќи поддршка сега, можеби за, не дај Боже, за свое идно внуче би дале поддршка, бидејќи многу се зголемува бројката на лица со посебни потреби секојдневно. Инаку, семејствата на лица со посебни потреби, организирани во иницијатива 5 до 12, пред парламентарните избори кампуваа пред Собранието со барање за згрижување на нивните деца. Главно барање им е изградба на социјална установа со комплетна медицинска нега која ќе ги згрижи нивните деца откако ќе нема кој да се грижи за нив. Дел од нив во замена на државата и ги понудија и своите куќи.